Значи, јас, Дац и Сашо на сцена, имаме дијалошка форма за сцена. Во моментот, Дац, кој што е бескрајно профи и така натака, толкави очите ги ококорува и тивко ни вика: „Јас морам да одам.“ Морам да одам. Во веце мора да оди, го стегна човекот. Ама беше неизбежно, или ќе се умира. Или ќе се умира, или ќе се излезе од сцена. Како излезе? И сега треба јас и Сашо да го исчекаме тие минута, 2, 3, 5, 10, колку време му треба. А он би требало да е цело време на сцена, според текст. Апсолутно, апсолутно. Ама едноставно немаше, можете да замислите што ќе се случеше инаку. Така, така, добро, добро, добро. Да не продолжувам, на ниво да го задржиме разговорот. Што е муабетов, само кажи, во сценава? За што се зборува? Појма немам за што се, добро, појма немам. Добро. Битно, он си он. И он излегува. И јас и Сашо треба да тераме некое време додека не знаете колку преживее и да се врати. Меѓутоа јас, оти имаме посебен однос, сите си се сакаме и сакаме да се зезаме. Јас му викам на Сашо, и јас морам да одам, и си излегувам. Леле.